Tradicional nuestro genieto na pensionerito od kocha ni vomese savgu si organizira sredbata na pensionerite kaj manastiro Sveti Pantelemon vo selo Pantelej Kočansko. Taka ki vidi godinava koga kraj ova duhovno svetilište na Makedonska da pravoslavna crkva ke se soberat nad 2000 pensioneri od reči si cela Makedonija. Како што ни информира председателот на Кочанската пензионерска организација Ѓорги Серафимов, за учество на средбата се поканети 25 пензионерски здружени од Македонија, од кои најголемиот дел се од југоисточна Македонија, а ки присуствуваат и групи пензионери од Прилеп, збратимениот град Крушево и од Скопските општини Центар, Кисела Вода и Газибаба. Се најавува и богата културно-уметничка програма со настап на групи солисти и оркестри од Кавадарци, Македонска Каменица, Виница, Берово и Кочани. Тоа ќе биде едночасовна програма во која ќе продефилираат пензионери уметници кои ја негуваат изворната песна и народните инструменти од овој крај. Нова традиционална средба на пензионерите кај манастирот Свети Пантелемон се очекува да присуствуваат и на присутните да им се обратат градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски и председателот на Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија Драги Аргировски. За сите заинтересирани пензионери е обезбеден превоз по намалени цени, а за ручек ќе се служи традиционално графче.